Денеска на задоволство на село Марена и на жителите на село Марена, после подолго време правење на проект и еден од клучните и значајните проекти за село Марена, тоа е уредување на речното корито во село Марена со должина од 1000 метри, комплетно партерно уредување со минорно и мајорно корито. И честа е поголема уште и задоволството е поголемо и на маренци и мене како градоначалник. Од ова село имаме повеќе успешни бизнисмени и еден од најуспешните бизнисмени, тоа е Орце Камче со неговото семејство и фамилија. Денеска е присутен тука како дел од семејството Камчеви, фондацијата Илија Камчев, кој што е донатор на овој проект со висина негде околу 300.000 евра, една значителна сума, една битна сума за село Марена, а и на пошироко ниво, со неговата мајка, со неговата сестра, во чест на неговиот покоен татко, кој што токму тука од ова село потекнуваат како семејство и јас како градоначалник можам да кажам дека доблеста на еден човек кој што стигнал до високо ниво како семејство е на високо ниво кога ќе се врати во своето родно место, би рекол, на неговите родители и претходници, и да се донира значителна сума финансово од 300.000 евра за изградба на едно речно корито уредување. Речното корито ќе биде комплетно уредено со партер, со зелени површини, со минорно и мајорно корито, со осветлување, со детски реквизити и со качиња за рекреација и за повозрасните и за помладите. Така да, ќе го видите тоа и на проектот. Очекувам да биде изградбата брза и уште еднаш заблагодарам од име на жителите на Марена, на жителите на општина Кавадарци, на семејство Камчеви, а исто и ова речно корито ќе биде со одлука на совет донесено и посветено на неговото име, на фондацијата и на покојниот негов татко Илија Камчев. Па најпрво сакам да му се заблагодарам на градоначалникот Митко Јанчев. Негова беше иницијативата, веќе две години го збориме како проект. Се договаравме порано да го почнеме, едни избори беа, па други избори дојдоа, па ајде да не се мешаме во изборите, рековме. И еве го дочекавме моментот да пројде одлуката на Советот на општина Кавадарци. Едногласно, ние како семејство сме среќни дека сме во можност да го донираме овој проект, а уште повеќе што го поврзува родното село на мојот татко со Кавадарци и мислам дека тоа ќе му беше огромна желба да, еве, денеска ние, јас, сестра ми тука успееме да го донираме на жителите на Марена и на Кавадарци, еден навистина еден убав, хуман проект што градоначалникот и неговиот тим го испроектира и се надевам дека веднаш во многу брза иднина истиот ќе го реализираме. На доброто на сите. Старите велат, каменот си тежи на местото. Токму во тој правец, нашите амбасадори, нашите корења кои потекнуваат од овие краишта, на територијата на општина Кавадарци, нашата фамилија Камчеви, која е прилично фамилија која остава белег во нашата Република Македонија, реши заедно со лобирање на градоначалникот Митко Јанчев да остави белег на нејзиното време. Токму во тој правец, како Марена, како Кавадарци, ќе бидеме горди на овој кеј, кој со минорно и мајорно корито ќе остават белег на една фамилија која во Република Македонија е прилично успешна, а ние сме горди што потекнува од нашето Кавадарци и нашата Марена. Како претседател на Совет на општина Кавадарци, од име на сите советници, голема благодарност до фамилија Камчеви за тоа што се сетија и за тоа што ќе го остават на нашето Марена и воедно како совет и како градоначалник, прилично достојно, сите жители на општина Кавадарци ќе бидеме горди за тоа што е оставено и еден апел до сите наши влијателни фамилии кои потекнуваат од нашето Кавадарци да го следат овој чекор, затоа што, како што реков, каменот си тежи на местото, битни се делата заедно со зборовите. Благодарам.